Кога слабо месецо. Не знам како ќе се покриеме, ова пред слава ќе збесне. Ти бе талат? Мале си немаш на рецепција. Добар ден, добро вечер, чао, пријатно. И шклап, платиќе на први. А, не баш на први. Слав, не чекам, те славе. Опа! Ватени на дело. Што бараш ти толку касно? Еден врабец ми саопшти. Донче ми кажа дека све му го рентале метал детекторов и дојдов да провере да видат да ми треба троп помош. За све што е најдено подземја припаѓа една државава. Од каде знаеш дека е најдено подземја? Е, не, ме вежбајте, не су ја вчера женкосто. Ама не бе, бате, тоа е тоа од баба ми, некоја кутија најдовме стара во Швајзу. Да, средувавме нешто и внатре има семејни работи. Да, партели некој ѓубриња. Ако, ово ќе види, ќе види. Ајде, отварај го, одма. Е, да се отвори, да, ама не сме заорајле кај не е клучот. До неизе, ја факјам вака околу половината со една рака, со друга околу врат. Ја вадам надвор, взимам ваздух и давам вештачко дишење. Какво вештачко дишење, Костадин? Ти ако даде вештачко дишење, никој не преживе, кај не шанса. За вештачко дишење моја ми ја да помогне. Ти прво мускулите надувај си ги, да повежбаш малце вештачко дишење. Овде сите сака биде газди, а кога треба инвестира, никој нема. Така е. Е, јас инвестирав земја и тоа се пари, така? Така е. Дончо, може ти барем да не се мешаш? Тако е. Бе, ја два брака имам инвестирано, бе. Минимум. Така е. Коса! За ово време што сам в Македонија сам научила, че тука да остане човек жив са потребни две нешта. Пари и книжка у партија. Или само книжка, парите со книжката ќе се дое. По европска програма. Да, за ромска интеграција, еманципација. Види, мајка. Европска програма. Па и ние од тета осмо за интеграција. Имамо и унија за интеграција и тоа демократска. Е, газда Тони, откако си отиде ти, настана аос у преспав. Ја сега работим и како соба. Талат. Талат, запомни дека секогаш е најтемно пред изгреј сонце. Ама газда, кај нас никогаш не се разденува. Еве, види, мене се уште не ме побарале, например. А ти кого чекаш? А од влада за советничките места. А, сум читал за тоа. За седумте советници за туризам? 37 се, бе, газда. А грешка си нешто? Ја, може да су грешка, ама во PR служба на влада нема грешка.